Системот треба да биде променет, се уште имаме исплати под минималната плата, посочува Кристина Ампева од Сдруженијето Гласен текстилец. Кај нив последнава година е пристигната 291 пријава од работници од различни сектори. Работниците го знаат законскиот минимум за минимална плата. Порано се плаша, но сега пријавуваат и со име и презиме. Ампева навидува и дека е намалена практиката префрлените пари на сметка да им се враќаат на работодавачите. Лош е угледот на добар дел од работодавачите, не на сите, меѓутоа на добар дел, така да остануваат безработници, мислам дека веќе не може да си го дозволат тој луксус да да бараат, да им се вратат пари назад. Можам да кажам дека познаваме случаи во Кочани, во Штип, каде што се дава, се испаќа минималната плата низ сметка, нели, низ системот, на банка, на УЈПа и слично, меѓутоа се додаваат и плюс некој денар во плик. Според Ампева, потребно е реално покачување на примањата во приватниот сектор. Но, како што вели, необходни се одржливи решенија, а не политичко зголемување на платите. Јас знам често да спомнам еден народски израз. Јас јадам месо, ти јадеш зелка, ама заедно јадеме сарма и тоа е просечната плата кај нас. Вие ќе имат, видите, функционери со по 2000 евра плата и ќе видите работници од добар дел индустрија, мнозинството индустрија кои што взимаат минималец, и ја гледаме, погледаме просекот од некои 40.000 денара, што воопшто не е реална сума. Меѓутоа, ете, на тој начин се качува таа просечна плата. Работниците се создавачи на профит, да се мотивираат за да се зголеми нивната продуктивност. Препорака од економската фила. Минималната плата е за минимални екзистенцијални потреби. Таа потикнува извоз на работоспособно население од државата во потрага за повисока плата и поквалитетен живот. Минималната плата, така како што е замислена и историски како што е создавана, има заштита кон работникот од работодавачот. Тоа е всушност основната поента. И сега, таа заштита повторно мора да биде контролирана од страна на власт. Често пати работодавачите сакаат и тој дел на обврската што би имаат согласно законот за минимална плата, да го намалат или избегнат, или пак даваат минимална плата во форма на задолжително исплатење со придонеси, а остатокот оди во некаква форма скриено, кеш. Пејковски смета дека политиката на цени мора да биде прилагодена спрема потребите на населението. Заради стапката на инфлација, се намалува и купувната моќ на граѓаните. Ако се направи споредба на минималната плата со синдикалната кошничка, која што е скоро 1000 евра, очито дека тие 367 евра минимална плата не достасуваат ако се работи за 4 члена семејство. Дури и просечната плата, заедно со минималната, едва достасуваат до потребните средства за живот. Инспекторатот за труд пак бележи тренд на намалување на утврдените неправилности во делот на исплата на минимална плата. Оттаму посачуваат дека работодавачите го почитуваат законски утврдениот износ. Од почетокот на 2023 до јуни годинава, инспекторите извршиле 3037 инспекцијски надзори, кои што го опфаќаат правото на исплата на плата. Вкупно овие 3037 надзори, во кои што се опфатени 110 работници, само 164 се однесуваат на исплата на минималната плата. Донесени се во овој наведен период 60 инспекцијски мерки, решенија за утврдени неправилности и изречени се 11 прекршочни платни налози и една кривична пријава. Минималната плата е законско предвидено право. Македонското здружение на млади правници нуди бесплатна правна помош. Им го леснува патот на работниците низ судските лавринти. Најчесто со советите или правните информации што ги даваме, граѓаните се информираат навремено што како треба да направат, како да постапат, за да може да си ги остварат соодветно правата или мирно да го решат проблемот што го имаат со самиот работодавач. Законот за работни односи е на страната на работникот, мислам, има добри процедури кои што во најголем број случаеви работникот е заштитен, така што треба да се бараат правата да се остваруваат. Според Георгиевска, примарната правна помош е филтер за да може навремено да се решат правни проблеми од областта на работните односи што ги имаат граѓаните.